Во една политика на елиминирање на сите луѓе кои ќе им сметат на патот да ја остварат она своја, овај, има една девиза „Да чуре оџакот“, значи да работи фирмата, во погрешна насока се разбира, имаше една стратегија на отстранување, значи оттаму се отстранати професор Огриновски, професор Лозанче, доктор Агаи, доктор Дамјановски исто не работи таму. И последната совест, голема совест на неврохирургија, мора да признам, тоа беше професор Столевски, кој многу драматично и многу оштро реагираше на состојбите во клиниката за неврохирургија, кој јас вака, by the way, ја нарекувам и фабрика за производство на човечки несреќи. Тој кога си замина, значи беше, пошто самата работа таму е толку, овај, поставена на погрешна основа, да стварно нормален човек кој има барем малце совест ќе се запраша што прави. Значи, тој беше последниот тој што даваше некој така поголем отпор и останав само јас. И се разбира, пошто јас сум, овај, бескомпромисен кога треба да се работи, кога се работи за здравјето на пациентите, им сметав на тоа раководство. И македонската неврохирургија во овој момент, од кога се отстранија сите тие луѓе, различните, тоа се 200 години искуство на сите нив. Така. Е на ниво на една неврохируршка селска кооперација. Знаеш, и тоа, знаете, вие да таму имате луѓе со тешки судбини и тие работи. Многу тешки пациенти. Но, тои се најтешките пациенти. Значи, неврохирургијата е најтешка, не е кардиохирургијата, како што се снима филмови. И таму има, значи, организацијски толку лошо поставено да не можеме ние. Јас не можев тоа да го сварам, се разбира, пред мене и тие колегите. Така да тоа ќе зборам во Си отидоа многу квалитетни доктори од таму. 200 години искуство. Заедно на сите. Да, значи професор Угриновски околу 40, мислам. Лозанче, Дамјановски, Столевски, доктор Агаи и јас, 180 години искуство е фрлено низ прозорец. Знаете, тоа е, и тоа, пазете, значи, искуството на професор Угриновски и на Лозанче, кои се постари, е толку значајно, затоа што тие работеле во некое време кај што имало многу случаи. И сето тоа е земено, вака во една кеса, фрлено низ џем, идемо, одиме понатаму, да чуре оџакот. Ситуацијата е, истите тие сега работат во приватни клиники, Така. со тоа што групата што мене ме истера, тие не може да направат преврска на тие операции што ги прават таму. Е, тоа е државната клиника за неврохирургија и се надевам дека сега ќе се смени, ако се смени, ако не, со нешто ќе се снајдиме.